Бабина баница која ќе се одржи во недела во манастирскиот комплекс Селенец во Македонска Каменица ги отвара летните манифестации во Источна Македонија. Здружението на пензионери и локалната власт ги прават последните подготовки за една од најмасовните манифестации во Источна Македонија. На 1100 метри надморска височина ќе се месат и под вршник ќе се печат баници на традиционален начин. Оваа година очекуваме да имаме гости од соседна Бугарија, иако имавме и претходната година. Очекуваме повеќе од 6000 граѓани од цела Република Македонија, пензионери, но и граѓани од Источна Македонија да присуствуваат на овој настан кога ќе имаме традиционално подготвување на Бабина баница, која што ќе биде оценувана. Покрај тоа, заедно со Здружението на граѓани Еленец, кое што добива поддршка секоја година од Општина Македонска Каменица, ќе биде организиран манастирски оброк кој што ќе биде доделен на сите оние кои што ќе бидат присутни на оваа манифестација. Учесниците ќе се натпреваруваат, а за највкусните баници ќе има и награди. Ние имаме обезбедено примамливи награди за овој дел. За прво место обезбедуваме 3000, за второ 2000, за трето илјадарка. А дали екипите треба да си донесат своја опрема? Да, екипите си носат своја опрема, они се прилагодени на таа опрема и ќе се донесат, другите услови ги се обезбедуваме ние. Мислам, простор, то, да, дрва, саџаци. Бабина баница е една од најмасовните манифестации во Источна Македонија, каде што на едно место се собираат над 6000 граѓани.